Господине Джафери, почитувани колеги пратеници, очекував по предлог Законот за изменување и дополнување за Законот за јавните предпријатија да се јави барем некој од предлагачите или колегиве пратеници да ја видиме итноста за скратената постапка за донесување на еден скандалозен закон кој што очигледно немајки како да го бранат пратениците од власта оставаат да помине на мала врата. Денеска пред нас, колеги пратеници и почитувана македонска јавност, е закон за јавните предпријатија во кој се предлага воведување на заменици директори во јавните предпријатија. Очигледно, она што го дискутиравме на почетокот не вроди со плод и некако недобре до вас, колеги пратеници. Меѓутоа, реакциите кои што ги имаме секојдневно во јавноста и во иницијативите кои што ги поднесуваат одредени институти, одредени невладени здруженија, никако да допрат до пратениците од власт. Ние воведуваме заменици директори во сите јавни предпријатија и не знам дали и врз што се должи основата за поднесување на еден ваков закон, имајќи предвид дека одредени минимални анализи кои што беа направени покажуваат дека ова ќе ја кошта државата Република Македонија дополнителни 2 милиона евра на годишно ниво. Не знам дали имате информација дека од јавно достапните информации и податоци кои што ги има, во вкупно од овие 129 предпријатија, во 22 јавни предпријатија има помалку од 10 вработени. Кажете ми, колеги пратеници, оправданоста да во јавни предпријатија со помалку од 10 вработени, каде што има директор, каде што има управувачки одбор, управен одбор и надзорен одбор, да воведеме и дополнително заменик директор. Дали знаете дека бројот на раководен кадар, вклучувајќи го директорот, сега новиот заменик директор кој што планирате да се воведе, и управниот и надзорниот одбор во 22 предпријатија во државата ќе биде поголем од вкупно вработените луѓе во тие предпријатија кои што се на број помалку од 10. Да повторам, 10 вработени, директор, сега спланирате да воведете заменик директор и управен и надзорен одбор кој што бројат од 3 до 5, не знам колку членови. Ке имаме 12 луѓе управен раководен кадар и 10 вработени или помалку од 10 вработени. Дали ова не е скандалозно? Дали ова не е срамота? Ние денеска да одлучуваме и да дополнително го обременуваме буџетот на Република Македонија. Во ситуација кога бевте опозиција и кога на глас зборувавте дека е превработена администрацијата, сега воведуваме дополнително заменици директори. Прво не убедувавте дека тоа ќе бидат само во јавните предпријатија формирани од државата, меѓутоа тоа се дополни и сега ќе бидат во сите јавни предпријатија и во јавните предпријатија на локална самоуправа и во јавните предпријатија формирани од општината и од општините и од град Скопје. Дали не сметате дека овие средства кои што вие ќе ви служат и овие места ќе ви служат само за партиските договори помеѓу владеачките ДУИ и СДСМ, дека овие финансии и средствата кои што треба да бидат обезбедени за нив нема да биде подобро да бидат искористени на друга страна. Замислете, вчера го менуваме Законот за земјоделство и рурален развој и обезбедуваме 1,5 милион евра за лозарите кои што не беа исплатени. Тука зборуваме сите во духот дека треба да помагаме на земјоделците. Средствата ќе бидат дадени и не е спорно тоа. Средствата ќе бидат дадени од државата, а дополнително 2 милиони евра ние ќе даваме за директори, заменици директори и сето она што значи персонал околу нив. Секретарка, возач, сите оние бенефици
кои што ги имаат овие, дополнително оптеретување. Знам, ќе кажете дека во отсуство на директорот треба да има заменик директор, меѓутоа кажете ми како функционираат тие. Дали направивме анализи реално таму каде што навистина има потреба, тоа место да го обезбедиме со анализа, да кажеме зошто е потребно и сите да застанеме за тоа. Вака, со еден предлог закон од пратеници, кои што не сакаат ни да го образложат, кои што не сакаат ни да ни дадат, да не уверат нас пратениците од опозицијата, дека треба да дадеме подршка, ад хок донесуваме решение во сите јавни предпријатија, покрај директор да има и заменик директор. Ниту има оправданост, ниту има финансиска анализа, ниту имаме некои показатели зошто тоа го правиме. Ние денеска продолжуваме по основ на ова, ќе дискутираме. Дали мислите дека сето она друго кое што остана нерешени прашања во државата, не можеме да ги затвориме? Да ги затвориме преку ова. Дали не сметате дека овие анализи кои што кажуваат дека ова државата ќе ја кошта дополнителни 2 милиони евра, не е подобро да го пренасочиме кон производителите на јаболка во Ресен, кон оризо производителите кои што не се исплатени? Дали сметате дека овие средства нема да бидат добри да ги дадеме на друго место, кон социјалните случаи, кон мерките кои што се предвидени за затварање на одредени други проблематични состојби во Република Македонија, кои што за волја на вистината не се малку? Колеги пратеници, очигледно ова не предизвикува доволно интерес кај вас. Можам да зборувам, можам да набројувам уште многу, меѓутоа сметам дека ќе преовладее свеста кај сите вас и дека овој меѓукоалицијски договор кој што очигледно на вас ви е веќе договорен, гледајќи од она кој се го потпишал овој закон за јавни предпријатија, нема да се случи и овие 2 милиона евра првично пресметани од одредени институции кои што треба да се земат од буџетот и да се дадат за пополнување на партиски кадри во јавните предпријатија во Република Македонија, ќе бидат попаметно искористени. Наред сте вие, колеги пратеници, оставам вие да размислите и да го кажете вашето мислење по однос на овој предлог закон. Ви благодарам.